Брендираното мобилно студио заедно со вработените на Телевизија Нова продолжија четврта недела по ред со мирен протест пред СЕО во знак на револт против притисоците што ги врши врз медиумот. На едночасовниот протест пред СЕО, голем број на граѓани, претставници на бошњачката заедница и вработени во компаниите на Кочан испратија порака дека се неприфатливи постапките на оваа институција преку напад на сопственикот да се цензурира работењето на медиумот. Поддршка за работата на Телевизија Нова даде и геополитичкиот аналитичар Емилија Гелева, која истакна дека на ТВ Нова и се врши индиректен притисок. Телевизија Нова за само една година едноставно воведе сосема нови критериуми во медиумското однесување, многу високи професионални критериуми. Телевизија Нова ја пренесува директно реалноста, настаните такви какви што се случуваат. Не ги обојуваше, беше присутна на сите важни настани на самото место, на лице место, но не само во државата, беше и надвор. Значи, публиката, гледачите, јавноста можеше да добие увид на настаните такви какви што се случуваат. Гелева истакнува дека специјалното јавно обвинителство е параправна институција, која е алатка на Социјалдемократскиот сојуз и Сорос, со цел да се вршат валкани пресметки против нејзините неистомисленици. Оттука, како една параинституција, специјалното јавно обвинителство едновремено е и орудие не само на опозиционото политичко малцинство, односно на Социјалдемократскиот сојуз, туку е и оружје што го инсталира така наречената соросоидна неолиберална дип стејт во Република Македонија заради остварување на некои свои цели во хибридната војна што веќе 3 години ја води против Република Македонија. Телевизија Нова веќе четврта недела секојдневно од 13 до 14 часот протестира против репресијата и притисоците врз медиумот. Поддршка за работењето на ТВ Нова пристигнува од аналитичари, универзитетски професори, новинарски здруженија, граѓански асоцијации, медиумски работници и гледачи на Телевизија Нова со порака да престанат притисоците врз медиумите и Телевизија Нова.